Туристичката сезона во Дојран ќе трае подолго, а се очекуваат и до 30% поголем број туристи од вообичаено. Вакви се прогнозите на локалните власти кои сметаат дека во услови на пандемија и затворени граници, граѓаните ќе продолжат да доаѓаат во домашните туристички центри. Се наоѓаме на крајот на залезот од туристичката сезона, меѓутоа можам да кажам дека не е крајот на туристичката сезона, затоа што според мое мислење оваа туристичка сезона ќе биде продолжена туристичка сезона поради повеќе фактори, меѓутоа и поради самата ситуација. Меѓутоа, еден од побитните фактори е тоа што се уште има неискористени ваучери, ваучери кои што ќе треба да се користат до крајот на годината, односно до 15 декември, а по најавата веќе и на владата дека ќе се дадат нови ваучери за пасивните баратели на работа и за пензионерите, тоа значи по автоматизам и плюс дополнителен број на гости во Дојран. На дојранските плажи не секогаш се почитуваа протоколите. И покрај зголемените контроли, граѓаните малку внимаваа на мерките за заштита, но градот сепак остана релативно безбеден со само десетина случаи на COVID-19 од почетокот на пандемијата. И се уште оваа сезона е специфична поради одвивањето во услови на пандемија COVID-19. Меѓутоа се одвива на тој начин како што се одвива. Правевме повеќе напори за спречување на ширење на вирусот, од семинари до обуки за издавачите на соби, до со делење на флаери, пропаганден материјал како треба да се однесуваат во услови на COVID-19, со шетање на радари и контрола на одвивањето на цела ситуација. Во Дојран во моментов се користат десетина плажи во Стар, Нов Дојран и селото Николиќ. Туристичката сезона во Дојран и понатаму трае. Сместувачките капацитети се полни, а туристите уживаат на септемвриското сонце на плажите. Минатата година Дојран реализираше околу 100.000 ноќевања.